Вакцинацијата во Македонија е задолжителна, но се помал број на деца се вакцинираат. Опфатот со вакцина против мали сипаници, на пример, е околу 73%, далеку под прагот од 95% неопходен за колективна заштита. Во Европа морбилите повторно се шират. Во соседството веќе има жаришта. Дали и Македонија е пред нов бран? Дали системот ја загуби контролата врз задолжителната имунизација? Колку е тенка линијата меѓу низок опфат и нова епидемија? Зошто паѓа вакцинацијата, како се загуби довербата и што превзема државата? Да си кажеме денеска со две дами, доктор Кристина Ставридис, раководител на оделение за имунизација при Институтот за јавно здравје, и професор доктор Катарина Ставрич од Медицинскиот факултет во Скопје. Добре дојдовте во студиото на Телма. Благодариме. Како што реков во најавата, во соседството, поточно во Бугарија, има моментално жариште на морбили. Колку сме ние далеку од нов бран и во Македонија, не географски и регионално, вака бидејќи станува збор за нашиот источен сосед, туку за во однос на процентот на вакцинирани против мали сипаници. Поред податокот што го најдов, 73 опфат на вакцинирани деца во 2024, далеку под прагот од 95 што го пропишува и бара Светската здравствена организација. Дали сме под ризик? Секако дека сме под ризик. Тоа е опфатот од 2024. Во 2025 се соочуваме со дополнително намалување на опфатот, па тоа е негде близу 63%. Со првата доза зборуваме за дечиња кои што треба да бидат вакцинирани на 12-месечна возраст. Токму оние кои се и најчувствителни, и најпогодени, и најмногу под ризик. Да. Во сите епидемии, па и во нашата епидемија 2019, кога имавме последен пат епидемија на мали сипаници, под најголем ризик и најголема инциденција имаше токму кај оваа категорија под 1 година дечиња. Епидемија има во Бугарија, се појави во март, прво во еден регион, сега се прошири на повеќе региони, до сега се регистрирани близу 200 случаи. Меѓутоа, морбилите не мируваат и во 2025 година беа регистрирани во соседна Србија. Ние минатата година за среќа немавме ниту еден регистриран случај, меѓутоа во 24 имавме 2 случаи и повторно ќе кажам за среќа не предизвика епидемиско ширење. Се беа 2 индивидуални случаи во 2 различни региона, меѓутоа и двата импортирани, едниот беше од Србија, другиот и мислам дека беше од Италија. Кога веќе зборуваме за морбилите, ја би ве замолил да ги потсетиме гледачите на епидемијата. Минатата година само 2 случаи за среќа, меѓутоа во 2018-та имавме епидемија на морбили, имавме дури и смртни случаи. Да, во 2019-та, почна во 2018-та, во текот на целата 2019-та течеше епидемијата, заболеа над 1900 случаи, најголем процент од нив беа или невакцинирани, или недоволно вакцинирани, или со непознат вакцинален статус, со тоа што имавме и дури 4 смртни случаи кај дечиња од 5,5 месеци до 13, значи возраст која што се уште не подлежи на вакцинација, кај што смртните случаи беа резултат на компликација од малите сипаници како бронхопнеумонија. Колку беше опфатот во таа 2018 кога се појавија морбилите? Па исто 63% падна како и сега. Значи ние се соочуваме со такви релативно често со гапови, односно джепови ги викаме ние на вакциналниот опфат. И што се случува кога ќе се намали опфатот? Фактички се кумулира она осетлива популација која што не дошла во контакт со вирусот и која што е многу подложна доколку се појави, па макар и еден случај на мали сипаници, затоа што малите сипаници се едно од најзаразните заболувања. Доколку се појави еден случај во осетлива популација, зборувам за население кој што не е претходно имунизирано, може да зарази од 12 до 18 случаи. Додека зборуваме за 2019-та, како ја стивнавме тогаш таа епидемија? Каков беше одговорот на здравствените власти и дали, доколку сега би се појавиле повторно морбили во Македонија случај 1, 2 или повеќе, здравствениот систем е подготвен да реагира побрзо? Дали е научена некаква лекција од 2018, од последната епидемија? За жал не е научена лекција. Мислам, бројките на опфатот покажуваат дека и понатамо имаме родители кои што не ги вакцинираат своите деца.
ја одложуваат вакцината. Не е дека не ги вакцинираат, меѓутоа место да ги вакцинираат на 12 месеци, ја одложуваат покасно на 3, 4, 5 години пред да трне во школа, тогаш ја примаат првата доза. Тогаш, навистина, таа епидемија ние ја стивнавме со масовна имунизација на сите невакцинирани деца. Се донесе забрана да се примаат деца кои што не се вакцинирани во градинка и тоа беше мотив да, веројатно и стравот на родителите кога видоа дека делот, посебно овие предшколска доенчиња и мали деца, завршуваат во болница со компликации, со потешка форма на морбили, ги мотивираше да се извакцинираат и ние после, да речам 2019 достигнавме офат од 95%, што апсолутно е задоволителен за да се заштити и да се прекине епидемијата, меѓутоа и да се заштитат и оние 5% кои што реално не можат да бидат вакцинирани. Тоа се или имуносупремирани пациенти, пошто сепак се работи... Оние кои прележале. Прележувањето на вакцината, создава имунитет за морбили. Меѓутоа, тоа не е причина да не продолжат да се вакцинираат децата со вакцината која што всушност содржи и за морбили, и за рубеола, и за паротит. Така да и прележувањето, децата кои што тогаш прележаа болест, морбили, понатаму продолжуваат да се вакцинираат со МРП вакцината. Добро, колку невакцинирани деца се доволни за да започне епидемија? Што вели медицинската теорија? И од друга страна, какви се критериумите за да се прогласи епидемија? Колкав број на случаи да се појават, па се прогласува епидемија? Велиме низок опфат, се што е под 95% е недоволен и постои ризик. Меѓутоа, колку невакцинирани деца се доволни за да... Значи, мора да не биде јасно дека колку болеста е заразна, поконтагиозна, толку е потребно повисок да се постигне повисок опфат, за да се постигне колективен имунитет, односно да се заштити заедницата, за ова професорката што кажа, оние што не може да се вакцинираат да бидат заштитени преку тие што се веќе имунизирани. За морбилите потребно е 95%, например за полиомиелитот или детската е нешто понизок тој процент, околу 90%. Тоа е детска парализа. Детска парализа, да. А што се однесува до епидемија, постојат повеќе критериуми. Кај нас епидемија прогласуваат центрите за јавно здравје на нивната територија врз основа на историските податоци, односно бројот на заболени случаи на одредена територија во одреден временски период или број на поврзани случаи, епидемиолошки поврзани случаи. Така да тие критериуми се различни, се зависи од болеста која што се појавува. Сега ме буни нешто во Македонија, со закон за заштита на населението од заразни болести, вакцинацијата е задолжителна за повеќе болести. И тука се вакцините против туберкулоза, против хепатитис Б, 13 болести. Дифтерија, тетанус, ќе ги набројам на брзина, вие ќе ме дополните ако пропуштам нешто, пертусис, детската парализа, да не ја кажувам стручно да не погрешам, инфекции со хемофилус инфлуенца тип Б, пневмококи инфекции, морбили, рубеола и заразни заушки, како и хуман папилома вирус ХПВ за девојчиња. И ротавирусната вакцина е исто од 2019 2019. Заедно со пневмококната. Ако се овие задолжителни и со закон обврзани, мене не ми е јасно како е можно да имаме низок опфат на вакцинација. Значи дека таа задолжителна вакцинација е само обврска што не се почитува или Па повеќе нешто фактори. Што е со закон, е со закон. Фактори, да, со закон е во правилник, секоја година се донесува, календарот е тој, најсовремен, гледаме да го современиме, постојано да ги следиме трендовите. Меѓутоа се менуваат и родителите, и генерацијски се менуваат нивните сваќања. Факт е дека ковидот имаше не само кај нас, него и во цел свет, влијаеше врз офатот на вакцинација. Стравот, инфекциите, значи добар дел од родителите во тој период не ги носеа своите деца на вакцинација, иако ние непосредно по започнување на пандемијата со ковид се донесе одлука дека превентивните тимови, вакциналните тимови продолжуваат со работа со сите превентивни мерки. Меѓутоа падна офатот.
после ковидот, како заврши пандемијата, постепено се зголемува офатот, меѓутоа се уште не е задоволителен. Тоа е едниот фактор. Вториот фактор е да бидеме реални, социјалните мрежи и големиот број на дезинформации кои што се шират. Теорија на заговори, на завери, на... Поредно, тој антиваксерски бранд не може да биде посилен од еден организиран систем. Имаме училишта, имаме родители, имаме здравствен систем кој веројатно согласно законот мора да најде начин како да си ја заврши работата, обврската. Да, меѓутоа, знаете, има малце колизија доаѓа овој закон за заштита од заразни болести кој што вика дека вакцинацијата е задолжителна, а од друга страна и закон кој што вика, уставот кој што вика е задолжително школување на сите деца. И сега тука на основа на што ние неаме да не ги примаме децата кои што не се вакцинирани. Не може да се предвидат друг вид на казнени одредби? Се повикуваат, постои казнени мерки, државниот санитарен здравствен инспекторат поднесува казни за родителите кои што не ги вакцинираат. Ние во принцип градинките пошто не се задолжителни, стои дека деца во градинка треба да ги примаат да бидат вакцинирани децата. Дека не би требало градинките да... Меѓутоа, повторно имаме празнини каде што сепак успеваат и деца невакцинирани да влезат во градинката. Добро, така да... тие дезинформации на социјалните мрежи и тој антивакцинален бран и тоа ширење на теории на заговор не се само наш ексклузивитет, тоа е во Европа секаде и глобално и во светот. Има ли некоја земја во Европа што каде опфатот е согласно стандардите на Светската здравствена организација 95%, каде што не се случа, нема вакви гапови дупки како што рековте во опфатот на вакцинација? Не би рекла антиваксерство, затоа што сепак бројките после за втората доза за морбили кажуваат дека имаме опфат од 90%. Значи тоа не се родители кои што се априори против вакцинација. Меѓутоа ги одложуваат вакцинациите, веројатно стравот од заболувања. Понекогаш и ние, здравствените работници, знаеме да ги избуниме родителите со информации кои што им ги даваме. Така да, тоа е она што они не се против вакцинација, само ја одложуваат вакцинацијата покасно да се започне да се спроведе. Добри, има успешни примери на земји од соседството или од Европа? Па сите земји се мање више имаат релативно висок опфат, меѓутоа кај нив во училишта, во детска градинка не можеш да запишеш дете доколку не е вакцинирано. Таму нема уставна категорија која предвидува дека правото на образование е задолжително, нема колизија? Тоа ме буни. Меѓутоа, свесноста на образовните институции е на многу повисоко ниво. Сите наши граѓани кои што идат деца, кои што идат да студираат, да учат во странство, прво што им бараат е вакцинален календар. Не може да влизат во кампус студентски ако не се вакцинирани. Ако го немаат пополнет тој вакцинален картон со сите вакцини, едноставно не го прима во таа институција образовна. Дали од овој дел до сега можам да заклучам дека најслабата карика во тој синџир е санкцијата, односно отсуството на санкција поради тоа колизија што рековте со уставот, дека на пример подобро стоиме во однос на теренска работа, во однос на системот на следење, во однос на соработката бе јузерствениот и образовниот систем? Која е најслаба алка поради така нискиот опфат на вакцинација во одредени периоди? Се трудиме, максимално се труди и Комисијата за имунизација се труди со мерките кои што ги донесува за да се едуцира здравствениот кадар во поглед на имунизацијата, се превземаат мерки за промоција на вакцинацијата преку разни активности. Еве сега беше неделата за имунизација, сите здравствени домови излегоа на терен, одеа во посета на куќите кај што знаеа дека имаат слаб опфат. Теренска имунизација се спроведува, така да се превземаат мерки, меѓутоа
Тоа треба да биде континуиран процес. Велите, генерално станува збор за нови генерации, родители кои не се априори против вакцините, меѓутоа сакаат на некој начин да ги одложат вакцините. И кои се нивните главни аргументи? Што велат матичните лекари? Веројатно кога комуницирате на ниво на комисија за заразни болести и како врвни педиатри и луѓе од струката со оние луѓе кои работат на терен, кои се аргументите на родителите? Дали не разбираат дека на пример морбилите, детските, овие малите сипаници може да бидат да имаат сериозни компликации, па дури да завршат со смрт, и дека тоа се случува, има 100.000 случаи годишно кои завршуваат фатално. Не ги гледаат тие болести. Не ги гледаат, значи Не ги прележале они тие болести. Они се млади, они се генерации кои што се вакцинирани. Да, голем дел од болестите кои што се превенираат со вакцината се ставени под контрола, елиминирани, ерадицирани, како полиомиелитот. Немаме случај од 87 година. Зошто тогаш е задолжителна вакцината против детска парализа ако немаме случај? Немаме случај за тоа што се додека има никаде случај, а ги има, ендемска е во две земји во светот, во Авганистан и Пакистан, ризикот од проширување, од импортирање, имаме мигранти, се уште постои. И во цел свет е задолжително се уште? Да, се додека постои. Знаете, и вариолата е ерадицирана 80-та година во светот. Затоа што повеќе немало случаи никаде во светот. Тоа е најголемото достигнување ствари на вакцинацијата, едно заболување кое што е комплетно ерадицирано. Добро, и во Европа немало случаи на детска парализа повеќе години, нели? Да, и од 6 региони на Светската здравствена организација, во 5 е ерадицирана. Само во овој регион Стојка што кажав дека има заболување. Добро, велите станува збор за нови генерации кои не ги прележале тие болести, вакцинирани се и заради тоа веројатно не го гледаат ризикот за сопствените деца. Меѓутоа еве имаме случаи од 2019 кои треба веројатно да бидат некаква поука за сите. Па повторно ќе кажам, забораваат, значи перцепцијата на ризикот е намален. Штом болеста ја нема, перцепцијата за ризикот кај родителите е намален и нормално на некој начин ја одложуваат или ја прескокнуваат вакцинацијата. Значи, на крај ќе се сведеме на прашање на свест. Имавме лани епидемија на пертусис, на црната кашлица. Таа црна или голема кашлица? Голема кашлица. Како се прогласи епидемија, одеднаш свесноста на родителите се подигна на повисоко ниво, стравот. И ние еден голем број на деца кои што не беа претходно вакцинирани или пропуштени имаа вакцини, се извакцинира во тек на 2024-2025 година и се прекина епидемијата. Така да, мислам дека затоа викам не ги учиме лекциите од овие претходни мини епидемии што ги имавме во државата. Повторно епидемијата и вакцинацијата како против епидемиска мерка имаше ефекти со епидемијата 2019 со малите сипаници, сега со големата кашлица. А всушност, вакцините се превентивна мерка. Тие треба да се дадат на време за да се спречи појавата на епидемија. Добро, се задржаме повеќе на големата кашлица и на малите сипаници, а набројавме 13 плюс задолжителни вакцини. ХПВ-то не го кажавме дека од минатата година е воведено и кај момчињата. И кај момчињата. Да. Само дозволете ми претходно прашање. Каде стоиме, каде е најслаб опфатот на вакцинација? Дали овие 62% што ги кажавте важат за сите според календарот за имунизација или тоа беше конкретна бројка за морбилите? Тоа беше конкретно за морбилите. Останатите вакцини, ова што зборуваме во нашиот календар, се почнува уште на раѓањето со 2 вакцини. Со вакцината против хепатитис Б и со БСЖ вакцината против туберкулоза. Потоа продолжува од 2 месеци од кога ќе наполни доенчето, па календарот е до 18 годишна возраст. Со овие вакцини се даваат како поливалентни на 2, на 4, на 6, опфатот ни е негде околу 78%. До минатата година, после оној пат што го имавме со ковид пандемијата, имавме континуирано покачување, меѓутоа... Што се случи минатата година? Како го објаснувате тоа? Најверојатно, епидемијата, ова што го спомна професорката со големата кашлица, кога голем дел од децата беа вакцинирани, односно како и повикувани родителите, пронаоѓани невакцинирани деца, се извакцинираа, многу поголем беше бројот и на подлежечки и на вакцинирани. Меѓутоа, оваа година, најверојатно, ова што го спомнав и претходно, перцепцијата за ризикот е помала и многу помал број на деца се и подлежечки и
вакцинирани. Кој е најголем ризик од сите овие болести? Веројатно е малите сипаници. Сите болести се на некој начин високоризични. Мал е процентот од смртни случаеви, меѓутоа се можни компликации. Значи, секоја од овие болести и затоа сме ги вовеле овие вакцини. Не со оглед на опфатот на вакцинација и во таа смисла прашувам каде е најризично? Сите се ризични и повторно може и голема кашлица да се појави, и морбили, заушки. Не дека голема кашлица нема. Минатата година имавме 20 на случаи, меѓутоа тие не беа поврзани, не беа во епидемија, што значи дека болеста со вакцинација ставена под контрола. Сега, што се случи во 2020 година, кога се беше прогласена пандемија против ковид? Зошто генерално голема дупка во и довербата кон вакцинацијата се урниса поради ковидот? Го делите тој впечаток, веројатно. Антиваксерството зема замав во текот на пандемијата. Претходно, кога се зборуваше за вакцините кои спасиле стотици милиони животи во последниот век, нели? Најбројни беа оние дилеми во однос на појавата на дали вакцините предизвикуваат аутизам. И тука беше она што се кршеше копијата на една студија до друга студија и веројатно беа оние студии побројни. Има една сеопфатна данска студија на голем број испитаници која негира поврзаност на аутизам со вакцините. Меѓутоа дојде пандемијата во 2020 и тогаш се случи еден голем антиваксерски бран. Зошто? Не е само антиваксерскиот бран, туку и воопшто стравот. Значи, сите бевме затворени дома, живеевме во еден страв, не се родителите, значи, нити излага, нити гледа колку што може помалце да доаѓаат во контакт со здравствени институции, посебно од можноста да не се разболат. Посебно првата година, дека се уште не беше вакцината за против COVID-19 откриена. Значи, во тој период сите родителите не ги носеа своите деца во вакциналните пунктови. Јако ние донесовме одлука да тие профункционираат со сите заштитни мерки. Меѓутоа, генерално сегде во свет тоа се случи, се види нагол пат на офатот. Но и поради вакцините против ковид, веројатно, бидејќи беа на брзина создадени. Покасно, па не е на брзина создадени. Вакцината за ковид има основа 20 години. Пред 20 години е тој механизам за производство на вакцина направен. Произведена е SARS-CoV вирусот вакцина, која што се тестирала и ова. Значи, не е тоа нова вакцина. Тоа е стара вакцина која што само генетскиот материјал од овој вирус се вметна во таа платформа. Така да, и тоа е еден мит кој што се уште постои помеѓу граѓаните. Меѓутоа, тој мит се надоградува што со таа перцепција на глобално ниво дека овие нови генерации на родители особено повеќе се плашат од вакцините отколку од самите болести. Како што не би рекла. Да, може би има удел ковид вакцинацијата, меѓутоа нема толку големо влијание на овој низок офат. Пак родителите некако повеќе веруваат, се консултираат меѓу себе по социјалните мрежи, многу помалце се консултираат со здравствените работници. Така да, тоа е и мојот апел до сите родители. Консултирајте се со здравствените работници. Како успеа социјалните мрежи да им го земат приматот во однос на довербата на здравствениот систем? Веројатно затоа што се поприсутни, отколку што сме присутни ние во средината. Но станува збор за она што е најважно, здравјето. И тука веројатно станува збор за прашање на доверба, не само за прашање кој каде е присутен и кој каде го поминува своето време најмногу. Во таа смисла ми изгледа нелогично дека и колку и да се тие нови генерации, колку и да не се свесни за ризиците. За жал, довербата во вакцините се изгуби, што е пак, ќе речам, погрешна перцепција. Се уште имаме ние родители кои што прашуваат дали нашите вакцини се добри, дали да одам во странство да се вакцинирам. Значи,
И повторно го објаснуваме истото, дека истите вакцини што ги има и во соседните земји, ги имаме и ние. Тоа го гледаме од овие семејства кои што мигрираат со деца, кои што идат да живеат и да работат во странство. Кога ќе дојдат овдека, викат докторке, па ние истите вакцини тука што ги примаме и во Германија и во Италија. Меѓутоа се увериле дека тоа се истите вакцини, а овдека има недоверба дека можеби се кинески, се индиски, се не знам од каде. Тоа е еден од митовите, кој што се уште, за жал, се уште, иако ние постојано апелираме и збориме дека европски вакцини имаме, набавуваме на нашите тендери, дека се безбедни со целиот тој ланец на транспорт на вакцини, дека европски произведувачи се на тие вакцини. Да, има случаи на родители кои не ги вакцинираат своите деца или го одложуваат тоа, меѓутоа немаат проблем да примат самите вакцина кога треба да патуваат на некоја екзотична дестинација. На оние вакцини што се задолжителни за тоа е за дете. нивното здравје. Они тогаш се засегнати за своето здравје. А некако, не знам, ја тоа као педијатар долгогодишен, кога се работи за дете, некако родителите не го чувствуваат ризикот по здравјето на дете, како лично ја кога го чувствувам тој ризик за моето здравје. Нема проблем, ќе примат и серуми, што се случува со тетанус. Ќе се повреди, па и не треба да прима вакцина, он брзо трча во болница да прими и вакцина, и серум, и све. Тогаш може. Пак велиме, некако вакцините имаат за цел да превенираме, да не дозволиме да се појават болести. За жал, ние не ја учиме лекцијата. Добро, дали се загрозени и оние деца кои се вакцинирани, барем со една доза, поради високиот опфат на невакцинирани деца? Значи, дали и вакцинираните деца се во ризик поради големиот број на невакцинирани? Вакцината може, значи може и вакцинирано, ако примува една доза на вакцина, може да заболи, не е 100% заштита, меѓутоа секако дека клинички симптомите ќе бидат многу поблаги и полесни. Се намалува ризикот и од компликации, од хоспитализација, од лош исход. Добро, и бидејќи прстот го вперивме кон тие стереотипи или до нивото на свеста, или дека проблемот е повеќе културолошки отколку институционален, потребна ли ние некаква стратегија на ниво на здравствен систем за да се вратиме на нивото на опфат на вакцинација од пред 10 и 15 години? Како да стасаме до тие бројки кои ги заштитија овие генерации на повозрастни родители или оваа наша генерација и сега им прави проблем на новите генерации кои доаѓаат бидејќи се чувствуваат безбедни? Да. Па и ние како здравствени работници треба да се промениме во пристапот кон оваа генерација на родители и културолошки да се прилагодиме на нивните потреби, да знаеме да одговориме на нивните барања. Што значи тоа? Да се седат докторите на социјалните мрежи тамо да ги убедуваат дека треба да ги носат своите деца на вакцинирање редовно? Каква би била некоја државна стратегија, веројатно? Треба да бидеме поприсутни во медиумите. Важна улога имаат и медиумите, повеќе да зборуваме за вакцинацијата и за сите овие дилеми што ги имаат, поприсутни да во секојдневната работа со пациентите, вакцинацијата да не биде составен дел на комуникацијата. Треба ли да се заострат сепак казните? И покрај таа уставна обврска дека правото на образование е задолжително за секој, како велите во Европа не може да влезе дете во кампус ако не е вакцинирано. Има ли начин како со санкции, бидејќи велите стравот е број еден фактор кога станува збор за одлука за вакцинација? Па не би требало со санкциите да го решаваме проблемот, повеќе треба да го решаваме со зголемување на свесноста на родителите за потребата од вакцинација. И наша, на здравствени работници, дека треба се повеќе и повеќе да зборуваме за вакцинацијата. Секој една консултација со едно дете кој ќе дојде, родител ќе го донесе затоа што е болно, настинато, некоја вироза или алергија, да дел од таа консултација биде и вакцинацијата. Да го отпочнеме разговорот за вакцинација и да видиме кои се нивните дилеми, имаат ли прашања,
да едноставно одговараме, да ги разјаснуваме тие дилеми, да не ги чуваат родителите дилемите во себе и да едноставно ја одложуваат вакцинацијата. Еве во вашите долгогодишни кариери, кој е најголемиот мит што вака лично сте го слушнале од родители во Македонија во однос на вакцините? Има повеќе митови, меѓутоа Кој е најголемото недоразбирање што е расширено? Па најголемиот мит за морбили е да прозбори, и аутизмот, меѓутоа да прозбори да прооди. Што апсолутно нема ни една научна студија која што покажува дека вакцината влијае ниту на прозборувањето, ниту на проодувањето. Со аутизмот рековме дека уназад 25 години се правеле огромни епидемиолошки студии, ниедна не докажала поврзаност помеѓу МРП вакцината и аутизмот. Да, аутизмот расте, има тренд на пораст, меѓутоа многу други фактори влијаат врз појавата на аутизмот, а не е вакцината. Добро. Секој одложување на вакцинацијата, па конкретно и за МРП-то, само го ставува детето под големен ризик. Ви должам, доктор Ставридис, време за одговор на прашањето во однос на ХПВ вакцините, не само кај девојчиња, туку и кај момчиња од пред некоја година. Колку е потребно да се вакцинираат и момчињата? Потребно е затоа што прво тие се трансмитери, второ се јавуваат и кај нив заболувања на аногениталната регија, карциноми, кои што оваа вакцина ги штити, исто како кај девојчињата. И тоа е многу интересно што, например, ние не достигнавме некој опфат од 90%, меѓутоа имаме подобар опфат во однос на другите земји во регионот. Колку е кај девојчињата опфат? Почнува од 2009? Од 2009 за прв пат е воведена, од минатата година, оваа година, 25 имаме прв пат опфат и кај момчињата и кај девојчињата со негде 51%. За малку е повисок во однос на претходната година, што е добар знак и покажува интерес и дека вакцинацијата добро се спроведува кај момчињата. И тука имаше некои дилеми во однос на можноста за појава на стерилитет, особено кај момчињата, со оглед на тоа што кај нив не се аплицираат долго време и нема веројатно време за да се видат долгорочните ефекти од вакцината. Каков е вашиот аргумент тука? Ризикот од вакцина во однос на стерилитетот не постои, меѓутоа инфекцијата што ја предизвикува ХПВ вирусот може да доведе до стерилитет повеќе. Вакцината превенира појава на стерилитет. Треба други аргументи. Добро, и за крај, за луѓето кои не гледаат, за гледачите кои се родители или баби, дедовци и размислуваат или се во некаква дилема, која е вашата најкуса порака или кога би имале одврзани раце и врз креаторите на политика, што би презеле, кои се трите најитни мерки или најважниот апел во однос на вакцинацијата, како да стасаме до тој потребен опфат за јавното здравје и децата, најмладите генерации да заштитени? Разговарите со вашите матични доктори или со докторите од превентивните тимови за сите прашања што ги имате поврзано со вакцините. Да. Да го проверат вакциналниот картон на нивното дете. Да. Сите млади родители да проверат доколку недостасува вакцина, никогаш не е доцна да се вакцинира. Постои календар, кетчап календар, кој што ги предвидува пропуштените дози и никогаш не е касно да се вакцинираат. Ви благодарам многу за учеството во денешното издание, да си кажем. Ви благодариме. Поканата. Почитувани, вам ви благодарам за вниманието. Останете на Телма, имајте убав ден.